Замислете Вацлав Клаус да ни беше премиер. Да, да, зборувам за претседателот на Чешка, кој доколку влегуваше на Фејсбук од телефон, сигурно телефонот немаше да биде негов. Да, во продолжение едно видео кое беше пуштено на телевизија во Чешка, а за кратко време преку интернет го обиколи целиот свет и стана хит. Претседателот Клаус во посета на Чиле бендисува едно пенкало и магијата започнува. Како што ќе можете да забележите, ја вклучивме и нашата технологија за читање мисли. Уживајте. Е, види, колку убаво пенкало. Како добро ви потпишував автограми. Чекај. Никој не ме виде, нели? Ајде сега во другата рака, па во мојот џеп. Готово! Сега е мое! Само уште и ова да го средам за да не забележи некој. Супер! Мисијата успешна. Најпосле некој нека рече дека политичарите не краделе. Па видете бе колку само добро го изведе сето ова. Се гледа дека вежбал и дека не му е прв пат. Инаку чесите веќе се собираат на Фејсбук за да му испратат илјадници пенкала на неговата адреса, бидејќи очигледно нема со што да пишува. Автограми, нели? А претседателот Клаус на сѐ ова одговори дека не е ништо ново и чудно, бидејќи цело време земал пенкало и тефтери кога одел во други држави и дека тоа го правеле и останатите политичари. Само не знам зошто, ако е така, мораше баш ваква акција да направи и да ги скрие сите докази. Кога ќе подразмислам, камо среќа нашите политичари да крадеа пенкала.